Ако во Штип граѓаните се жалат на наезда од комарци, а Берово и Делчево ќе прскаат утре, тогаш може да се претпостави каков проблем со досадните, понекогаш и опасни инсекти имаат Кочанчани, особено што изминатата пролет и летово тајминзите за третирање не се најсреќно погодени, па оттука и ефектите се далеку од посакувани. Земјоделците од полскиот дел се жалат дека навечер не можат да излезат да си ги извршат секојдневните активности во нивите, бидејќи наездата од комарци е неподнослива. Сточарите пак од планинските реони велат дека комарците ги испокасаа нив, но и добитокот. Оризопроизводителите од своја страна се на мислење дека хемиски средства против комарци треба да им се дадат ним за да ги третираат нивите и практично да ја уништуваат инкубацијата на инсектите. Предлози нуди кој како што размислува и претпоставува, меѓутоа нема издржани стручни анализи од научни работници со какви мерки може да се постигнат најдобрите резултати. Дури не се применуваат и меѓународни искуства со бесконечната борба. Можеби затоа добар дел од граѓаните се убедени дека прскањето од земја и од воздух е неефикасно и дека дури се сомневаат оти наместо средства се става вода, колку да се рече прскано е. Во секој случај, невидливите ефекти од третирањето оставаат впечаток дека оваа активност се исполнува само колку да се задоволи обврската, а резултатите никој ниту ги мери, ниту ги презентира.